На Меѓународниот фолклорен фестивал Тодорица 2016 кој се одржа викендов во Свети Николе и на кој учествуваа 15 ансамбли од Бугарија, Србија и Македонија, наградата за комплетна сценска изведба му припадна на фолклорниот ансамбл Китка од село Истибања Виничко. Уметничкиот раководител на ансамблот Стојко Митковски за наградата и за настапот и презентацијата на изворниот фолклор од Соковијата истакна. Беше направено селекција на квалитетни ансамбли од Македонија, Бугарија и од Србија и помеѓу тие сите ансамбли, најубавата, највредната награда за нас ја освоивме наградата за комплетна сценска изведба, каде што се оценуваа и народната носија, и обичајот, и сценското адаптирање на самиот обичај, и инструменталната придружба, вокалната придружба, се тоа на во еден спој и така што ја освоивме најглавната награда за комплетна сценска изведба на овој убав фестивал. Фолклорниот ансамбл Китка од село Истибање во наредните 30-тина дена ќе настапи и на Меѓународниот фестивал во Кривогаштани во Македонија, како и на Меѓународниот фестивал во Анталија, Република Турција.